му дам ке изгуби, држава ке му дам. Коза да му дам ке изгуби, а не држава. Денеска председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов обраќањето до нацијата, како што го назначи во 15 часот и 15 минути, обзнани дека прогласува општ акт со кој што акт ги прекинува сите кривични постапки против лица од власта и опозицијата. Со што фактички направи аболиција на сите предмети кои што се покренати и акции од страна на специјалното јавно обвинителство, а кои што предмети произлегуваат од незаконски прибавените преслушувања и аудио материјали, поради што беше и направен договорот од Пршино. Автоматски договорот од Пршино со тоа произлегува дека е мртов и дека специјалното јавно обвинителство де факто не би требало веќе да постои. Ваквата одлука повторно ги покрена граѓаните на улица. Ние, како граѓани, овде пред една од неколкуте народни канцеларии на непредседателот на Република Македонија го изразуваме своето незадоволство и неприфаќање на ваквиот проглас на Ѓорѓе Иванов, кој што од денеска себе си преку таквиот проглас се прогласува за нелегитимен. Во овој момент сакам со вас граѓаните да се договориме нешто следно, затоа ве замолувам за тишина. Затоа што е граѓански собир, ве прашувам што сакате да правиме следно. Прво, изслушајте ме, потоа реагирајте. Едната опција е да останеме тука и од тука да се разотидеме мирно. Добро. Другата опција, потоа ќе ве прашам за секоја од опциите. Другата опција е да се оди кон резиденцијата на председателот. Не, чекајте. Чекајте малку. Таквата опција е тешко изводлива, затоа што од основното училиште Коча Рацин нагоре патот е затворен, до тоа што ние дури ниво видик нема да можеме да ја видиме резиденцијата. И третата опција е затоа што главните виновници за ситуацијата во која што се наоѓаме е власта на ВМРО ДФМНЕ. Третата опција е да се отиде пред седиштето на партијата на ВМРО ДФМНЕ и барокната посада по можност да се пожолти. Кој, значи, ќе одиме по принцип на гласност. Дали имаме гласност за првата опција? Добро. Дали имаме гласност за втората опција? Дали има гласност за третата опција? Поред. Бидејќи народот така одлучи, од тука мирно се упатуваме пред седиштето на ВМРО ДФМНЕ. Еве и Министерството за внатрешни работи нека се знае. Се упатуваме натаму да го изразиме својот револт и протест кон партијата која што го поддржа Ѓорѓе Иванов кога се кандидираше за председател и покрај тоа што денеска кажа дека се оградувале од неговата